Министерот за труд и социјална политика Ѓоко Велковски денеска престојуваше во општина Кочани, при што го посети објектот на новата детска градинка, која е во фаза на отстранување на градежните аномалии со цел пуштање во употреба. Министерот Велковски во придружба на градоначалникот Љупчо Папазов изврши увид во внатрешниот и надворешниот дел на градинката, како и на опремата во неа, вклучително и оштетувањата од влага, пошто даде изјава за медиумите. Започната пред 4 години со изградба оваа детска градинка. Денеска сме во една завршна фаза, меѓутоа сѐ уште има недостатоци кои што треба да бидат отклонети, затоа денеска сме присутни да разговараме директно што претставува проблем за да се пушти во употреба самата градинка, да можат дечињата кои што се на листата за чекање во Кочани да бидат згрижени токму во оваа градинка. Разговаравме детално, ќе ги погледнеме сите недостатоци кои што беа констатирани и се надевам дека во краток временски период ќе успееме да ги отклониме истите и да оваа детска градинка, односно дворов тука на детската градинка, добие детски џагори да бидат сместени дечињата во истата. Би сакал да искористам приликата да, еве, и во разговор со и директорката и со градоначалникот, ми посочија по однос на тоа што значи согласности, нели, за вработување, кои што се, за жал, проблем, еве, и во цела Македонија. Не биле давани, за жал, години наназад од страна на Министерството за труд и социјална политика, односно ресорното Министерство за финансии. Ние во овој период каде што е техничка влада и веќе распишани избори, сме со ограничени и лимитирани можности за да нешто направиме повеќе во овој сегмент, меѓутоа повикот кој што го имаме од страна на самиот градоначалник и на директорката, сметам дека после 9 мај, 8 мај, завршувањето на изборите, ќе имаме можност да обезбедиме доволно кадар, стручен, негователки, воспитувачки, сѐ она што е потребно на детските градинки во Кочани, да можат беспрекорно да функционираат и дечињата да имаат квалитетна и вистинска грижа тука во Кочани. За капацитетот на новата детска градинка, лоцирана на улицата Смилевски Конгрес во населбата Драчевик, зборуваше директорката Јованка Евтимова. Во новата детска градинка ќе бидат сместени 112 дечиња во пет групи и се надевам дека ќе ни ја намали листата на чекање, која во моментот е од 150 до 160 дечиња. Инаку, оваа детска градинка беше најавувана уште пред 6 години, изградена пред повеќе од 2 години, но поради градежни и други аномалии чекаше долг период за сега да се доведе во фаза пред пуштање во употреба. Ако се оди според планот, тоа може да се случи за 2 до 3 месеци.